Со вино се раѓаме, со вино умираме. За секоја слава, вино. Виното е секогаш со нас. Виното ни е опеано и во сите наши народни песни. Затоа мислам дека е потребно да научиме како правилно да го дегустираме и како правилно да го уживаме виното. Во наредните видеа повеќе. Прво прашање, дали сте вие спремни за виното? Доколку сте џвакале мастика, сте имале бомбонче во устата или сте миле заби веднаш пред да го пробате виното, тоа не е добро. Чаша вода, леб, пак чаша вода и вие сте веќе спремни за да го уживате виното. Второ, околината, амбиентот. Ако има мириси или ако не е доволно светло, нема да можете да го оцените добро виното. Секогаш да бидете свесни во каква околина ќе го пробувате некое вино. Трето, секогаш да го проверите виното, шишето вино, да ја видите добро етикетата и предната и задната, да прочитате добро што има на неа. Етикетата многу ќе ви открие за даденото вино. Преку читање на повеќе етикети ќе научите повеќе за виното. Четврто, проверете дали е виното спремно, тоест дали е темперирано. Каква е температурата на даденото вино? Белите вина се пијат поладни, исто така и розеата, додека црвените се пијат на собна температура. Проверете го тоа. Пето, избор на правилна чаша. Ако сте пиеле во филџан за кафе или во чаша со дебело стакло, не ми кажувајте какво убаво вино сте пиеле. Мора да биде вистинска винска чаша, тенко стакло. Добро измиена, без никакви мириси. Исклучително важно.